It's amazing, I love it. Кога зборува Бредли Хевен, звучи вака. Kind of, ha ha. Хевен има церебрална парализа и не зборува. Тој користи уред за следење на очите за да ги пренесе своите мисли. Но до неодамна дигиталниот глас што зборуваше наместо него звучеше прилично дигитално. Но компанијата наречена Acapela Group смислила начин да го преобрати гласот од ова It's really cool and unique. во ова. It's really cool. Компанијата со седиште во Белгија создава персонализирани дигитални гласови за оние кои се соочуваат со оштетување на говорот или губење на гласот. За оние кои се засегнати, тоа е похуман начин да се изразат себе си. The key point here is the identity. Клучната точка овде е идентитетот на личноста. Сакаме да ѝ помогнеме на личноста во секојдневниот живот. Мојот сопствен глас на Acapela Group е услуга за говорно складирање што му овозможува на клиентот да го зачува својот глас за идна употреба. Корисниците се снимаат како читаат 50 различни реченици или, ако не знаат да зборуваат, бараат пријател или член на семејството да биде нивниот глас. Технологијата користи алгоритми и вештачка интелигенција. So that Врз основа на само 50 реченици можеме да создадеме нов синтетички глас. Добиениот синтетички глас е персонализиран и може да се користи со разни помошни уреди. Даниел Оконор, помошник на Хевен, пријател и деловен партнер, го сними својот глас наместо него. Тој вели дека процесот бил лесен. The first thing Brad said to me is, Првото нешто што ми рече Бредли е: „Еј, ајде да нарачаме кафе и не грижете се, задоволството е мое.“ Тој го искористи мојот глас за да го каже тоа. Експертите велат дека користењето на оваа технологија може да биде значајно за корисниците. There are individuals Има поединци чиј говор почнува да се менува и според нивното признание можеби не е онака како што звучеа порано, но за нив тоа се тие што се. Тоа ќе помогне во зајакнувањето на чувството за идентитет. Family were amazed. My brother actually thought that.